Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ, партијата која 12 години владееше со терор, закани, уцени и притисоци, сѐ уште е заглавена во истата насилничка матрица. Ништо не е променето во партијата, чиј почесен претседател е криминалецот и бегалец од правдата Никола Груевски. Информациите кои вчера вечер ја преплавија прилепската јавност, дека Петар Ристески, првиот човек на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и советник во Општина Прилеп, бил инволвиран во физичка пресметка, денеска ги потврди и СВР Битола. Полицијата информираше дека нашиот сограѓанин, познатиот стоматолог Благоја Бисерковски, пријавил дека синоќа во центарот на градот бил физички нападнат од страна на првиот човек на ВМРО-ДПМНЕ во Прилеп, Петар Ристески. Вчера, на својот Фејсбук профил, докторот Бисерковски напиша дека бил нападнат и удрен со бокс во главата од страна на координаторот на прилепското ВМРО-ДПМНЕ и дека претходно Ристески му упатил лични закани и закани по неговата фамилија. Граѓаните на Прилеп се згрозени од ваквото однесување на Петар Ристески Пеката. Наместо инциденти и физички пресметки, во кои се инволвирани највисоките локални функционери на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои со своето непримерно однесување се издвојува нивниот координатор Петар Ристески, на политичката јавност и е потребна опозиција која ќе промовира позитивни идеи и предлози за подобро утре на сите во градот и во државата. Општинската организација на СДСМ Прилеп ги повикува сите надлежни институции, полицијата и обвинителството, да преземат итни мерки за расветлување на случајот со Петар Ристески. Правда мора да има, а секој што се огрешил пред законите ќе одговара. Ви благодарам.